Дека потписите биле дадени на Зоран Заев и СДСМ само под услов за исполнување на Тиранската платформа и одобрување на законот за јазиците, јавна потврда овозможи шефот на кабинетот на партискиот лидер Али Ахмети, Артан Груби. Груби во дебатна емисија на телевизија 21 во вторникот изјавува дека дадените потписи за коалицирање со СДСМ биле само со услов да се исполнат точките на декларацијата и законот за употреба на јазиците. Вет да шмија që ne dolëm me 29 janar dhe i tham jo koalicionit me VMRO dhe për mëne, tham që nuk kemi hipoteka as me njërën pal, as me tjetërën pal, dham në shkrimet vetëm me kushtin e marjes së granimit të plot për pikat e përveçme të deklaratës shqiptare si dhe ligjin për përdorimin e gjuhës shqipe. Nuk kemi diskutuar për ndarje postësh për arsye se si sa dhe zoti Musliu, ato janë të një rëndësie jo të veçantë për ne, rëndësie dytësore, ndarja e pushtetit, ndarja e kulacit siç e quani, po për ne është me rëndësi të miratohet ligji për gjuhën, të zbatohen pikat e përveçme të platformës. Предходно и председателот на СДСМ Зоран Заев на 23 февруари при посетата на Сараево изјави дека најзначајните прашања, меѓу кои платформата на албанските политички партии и законот за употреба на јазиците, се усогласени. Најзначајните прашања тоа се идната владина програма, платформата на социјалдемократите, платформата на албанските политички партии, законот за употреба на јазиците усогласени. Тоа беа суштествените работи, останува да седнеме со председателите на другите партии, да се договориме за ресорите, за кадрите во делот на владата и верувам дека за некои 10 на 15 дена Македонија ќе има нова влада предводена од социјалдемократите. Поранешната пратеничка од СДСМ Солза Грчева при гостувањето во телевизија Нова вели дека клучно прашање е кому му оди во интерес таа платформа. Прво, знаете, јас се чудам како долета на трпезата оваа платформа, така наречена Тиранска платформа, слободно така нарекувам, бидејќи токму сино ќе овдека од господинот Халили чув дека од ПДП, дека тој со задоволство го слуша тој термин, па затоа и јас ќе употребувам таа терминологија Тиранска платформа. Значи, прво се чудам како долети и кому му оди во интерес таа платформа. Тоа е клучно прашање. Евидентно, трага од таа платформа немаше директно вака пред изборите. Значи, граѓаните не знаат дека гласаат за вакво нешто. Верувам дека и изборните резултати ќе беа поинакви. Пазете, поради таа платформа, имате луѓе кои што се незадоволни, исто така и во Социјалдемократскиот сојуз, но и во ВМРО ДПМНЕ, кој што на некој начин си ги демонстрираше своите слабости со неможноста да се справи со ваква една ситуација и со кризата воопшто во минатите 2,5 години. И затоа мислам дека оние луѓе кои што се излезени на улица не се исклучиво по партиска директива на ВМРО ДПМНЕ, иако се разбира дека има луѓе кои што се симпатизери на таа опција, но мислам дека има и разочарани луѓе.